Моминска песна. Рече сведнат над сонцето: Еле вечер да фаќаме снетилки. Јас, расплетена, размомена, разлејана, тргнав да бркам соништа. Рече свртен кон сонцето: Еле потем да береме петровки. А јас, безбојна, безбожна, безлевна, киниста во туѓи дворови. Рече отаде сонцето: Не иди, заљубив друга. Ех, јас, одгрлена, одродена, одјадена, заминав да раздавам приказни.